Асфалтирање на старите и изградба на нови локални и регионални патишта, поставување канализациони мрежи, изградба на водоводи. Ова се само дел од проектите кои во својот отчет за работењето во изминативе 4 години ги спомена градоначалникот на Општина Желино, Фатмир Изаири. Нашите досегашни инвестиции беа во многу насоки и скоро во сите населени места, но врз база на процент на плаќање на данок во патната инфраструктура, во училишните објекти таму каде што имаше потреба, додека во подземната инфраструктура, во зависност од кофинансирањето од страна на граѓаните или местната заедница. Денеска веќе зборуваме за околу 25.000 метри квадратни бекатон и песок, 11 километри асфалтирани патишта, како и реконструкција и интервенција во многу локални патишта кои водат до населените места. Во изградба на водоводни и канализациони мрежи, воведовме еден модел на соработка помеѓу граѓаните, односно местните заедници, општината, централната власт и разни други институции, со што покажавме дека и во ваква неповолна економска состојба можат да се градат големи проекти, па и со милионска вредност, како што се околу 30 километри канализациона мрежа и водовод. Во некои населени места овие проекти се функционални, како во Желино, Палатица, Требош и Узурмиште. Во тек е изградба на 7 километри канализациона мрежа и секундарна водоводна мрежа во село Стремница. Додека во другите се спрема техничка документација и еден од најважните е регионалниот водовод за 11 населени места. Бунарите се отворени на локалитетот два фазана и имаат издашност од околу 100 литри во секунда, од каде водата се префрлува од една надморска височина околу 490 до 500 метри, со два резервуари за 4 населени места и со припојна комора за уште едно префрлување од околу 600 метри надморска висина, со што се овозможува снабдување со вода на 7 населени места, и тоа Добарце, Ларце, Групчин, Чифлик, Копачин дол, Ново село и Рогле. Изаири зборуваше и за реактивирањето на јавното комунално предпријатие, како и за изградбата на училишните објекти во Горна Лешница, Копачин дол, Мерово, Ново село. Им се заблагодарувам на општинската администрација, кои работеле и прекувремено, само со една цел за да ги извршуваме задачите кои ни излегуваат од Законот за локална самоуправа. Обштинскиот совет, кој ме поддржале во активностите, и тоа понекогаш со абсолютно мнозинство или па со вкупен број од присутните, значи едногласно. И поздравувам присуството на основните училишта и на директорите, кои ја вршеле работата совесно за една квалитативно образовна програма. И би сакал да истакнувам дека во поддршка може би и со субјектите, економските субјекти, односно компаниите кои функционираат во Општина Желино, во нашата општина во тек на 4 години, ниеден ден не изостануваше наставата поради недостаток на дрва, гориво и други средства кои се потребни. Да ги заборавам и местните заедници, кои секогаш ме поддржале, посебно во мегапроектите околу инфраструктурните канализација и водоводи, каде ние и во денеска во ова тешка економска состојба успеавме да изградиме можеби милионски проекти, и тоа зафалувајќи на нашите редовни средби, па во некои населени места каде тие проекти се реалност, можеби и по неколку пати. Според Изаири, активното учество на Општина Желино во ЗЕЛС придонело за донесување на Законот за легализација на дивоградби, Законот за градби, Законот за градежно земјиште, како и за зголемување на ДДВ-то во полза на општините. Изаири најави дека во 2013 година, со реализација на многу проекти, Желино ќе добие лик на современа рурална општина со урбани карактеристики.